Женската репрезентација на Македонија утре ќе го одигра првиот контролен натпревар против селекцијата на Црна Гора, кој ќе се игра на тренинг центарот Петар Милошевски во Скопје. А преку овие натпревари, како што вели селекторот Александар Андов, целта е да се задржи континуитетот, но и македонската репрезентација да биде во одлична форма пред почетокот на новото издание од Лигата на нации. Целта на овие два натпревари со Црна Гора се пред се да го задржиме континуитетот, да се подобриме во одредени сегменти и да ги отстраниме слабите страни во нашата игра. Сакаме да бидеме во најдобра физичка и ментална состојба пред почетокот на циклусот на натпревари од Лигата на нации. Имаме јасна визија и цел за наредната година, а тоа е освојување на првото место во нашата група, новото издание во Лигата на нации. Репрезентацијата на Црна Гора е квалитетен противник, кој одигра одличен двомеч против Финска во баражот. Имаме одиграно неколку натпревари против нив и секогаш резултатски биле поуспешни од нас, но тоа е минато. Ние сме сега во фаза каде што градиме нова репрезентација која ќе биде конкурентна и подготвена за секакви предизвици, рече селекторот Андов. Македонија во новото издание од Лигата на нации го отвора на 21 февруари против Косово на домашен терен, а во нашата група е репрезентацијата на Летонија.